Подготовките за новогодишниот концерт на Основното музичко училиште „Ристо Јуриков”, кој годинава ќе се одржи под мотото „Волшебна моќ”, привршуваат и веќе од идната недела ќе имаат можност Кочанчани да го проследат во предвидените термини. Концертот ќе започне на 25 декември, кога во дневните представи ќе имаат можност да уживаат учениците од основните училишта од општината. И оваа година новогодишниот концерт е во подготовка, значи во тек се сите проби во училиштето, одиме годинава со наслов „Волшебна ноќ”, каде што на многумина кои биле досега им е познато каков е концептот на овој концерт, а сите оние кои не биле, еве ги покануваме да присуствуваат и да се чувствуваат убаво. Новогодишни рефрени кои ќе ги изведат поранешни и сегашни ученици и професори во Кочанското музичко училиште. Овој новогодишен музички спектакл и годинава е во организација на Основното музичко училиште и општина Кочани, а под покровителство на компанијата Ината. Двете вечерни представи се закажани за 26 и 28 декември во Центарот за култура „Бели Мугри”, на чија билетарница од 10 до 16 часот се продаваат и билетите по цена од 150 денари.